Досегашниот председател на Сојузот на синдикати на Македонија Живко Митревски по неколку месечна синдикална битка му ја препушти функцијата на новиот веде председател Дарко Димовски. Името на председателот во петокот беше впишано во централниот регистар, што беше потребно за Димовски да ја преземе функцијата. Денеска со решението од централен регистар Димовски дојде на своето работно место во просториите на ССМ, но обезбедувањето го спречи да влезе во зградата. Обезбедувањето одбиваше да ги отвори вратите по наредба на Митревски, кој го повика Димовски да се качи горе на разговор, но Димовски одби. На влезот од ССМ Митревски се согласи да му ја предаде функцијата и побара неколку часа за да си ги собере работите. Денес сме сведоци, за жал Република Македонија е сведок на еден друг историски скандал. Денес сме сведоци на историјата каде што правниот систем во Република Македонија апсолутно е поништен со донесувањето на решение на централен регистар, со кое, замислете, ни повеќе ни помалку се бриши од регистарот легитимно избраниот председател Живко Митревски на Сојуз на синдикати на Македонија, а се внесува господинот Дарко Димовски, кој воопшто не е ни член во Сојузот на синдикатите на Македонија. Денес се направи историски преседан и буквално срушен е правниот систем во Република Македонија, каде што не се почитува ни наредбата на основно јавно обвинителство, која заради фалсификувани исправи кои беа доставени, беше забранет уписот на Дарко Димовски, и каде што оваа наредба, еве денес, од Централниот регистар воопшто не беше почитувана и наспроти таквата наредба е постапено, што е строго отказнено и представува исклучително кривично дело според законот на Република Македонија. Примопредавањето се одржа денеска попладне, пошто синдикалците низ земјава добија нов лидер.